5. мај 2018 година, почитувани гледачи, во продолжение термин за саботното издание на Вестите. Во рамки на проектот за почисто и убаво Кавадарци, денеска се спроведе еколошка акција во која се вклучија вработените во институциите под локална самоуправа. Сите вработени во општината и останатите институции што се под капа на општина Кавадарци денеска се вклучија во еколошка акција за расчистување на 15 локации од отпадоци. Акцијата ја предводеше градоначалникот Митко Јанчев, кој нагласи дека истата е во рамки на проектот за почисто и поубаво Кавадарци, а ваква акција за чистење и разубавување на животната средина денеска се спроведе во сите општини. Со акцијата за почисто и за поубаво Кавадарци, денеска на иницијатива на Општина Кавадарци, заедно со сите јавни институции што се под локално ниво, со нивните директори и раководители и вработени во администрација, организиравме акција на 15 локации во Кавадарци, односно Општина Кавадарци, каде што во групи од 10 до 15 луѓе прават една еколошка акција или собирање на шут кој што ни од дневна основа. Со оваа акција сакаме да покажеме дека Општина Кавадарци и сите вработени во јавната администрација се грижат максимално за екологијата и сакаме малку свеста да ја подигнеме на повисоко ниво. Исто така во акцијата се вклучени советниците на Општина Кавадарци, нормално, доброволно, секој кој што има можност да дојде, така да акцијата е поздравена од наша страна и добро посетена во делот на масовно за чистење. Така, значи ли ова дека на некој начин може да стане и традиција и во текот на годината повеќе пати да се организира, а можно ли е да се очекува и вклучување помасовно на Кавадарчан? Така, ова акција за прв пат се организира вака во делот на Општина Кавадарци, како еколошка акција за чистење. Меѓутоа, ние имаме план и програма за наредни акции. Покрај ова акција, сакаме да спроведиме акции за садење на поседување на дрвја, нормално тоа во есенскиот период. Па после сакаме малку да летниот период одиме со едукација за шумски пожари, заштита на природата, така да јавната администрација се геше тука како пример за граѓаните кои што треба да ги спроведуваат. Градежната механизација е присутна на повеќе локации во Кавадарци. Интензивно се работи на проекти од програмата за комунално уредување. Јанчев најавува интензивирање на градежните активности во наредниот период. Со почнувањето на самата градежна сезона, ми се чини дека и од наредната недела веќе уште поинтензивно ќе почнеме и со улици, тротоари, изградба на нов кружен тек, исто така вклучуваме сега, така да периодот ќе има една така добра динамика во делот на комунална изградба. Заложбата за почиста животна средина е приоритет во дејствувањето на Општина Неготино, еколошка акција во која беа вклучени градоначалникот и администрацијата, се реализира и во Неготино. Градоначалникот на Општина Неготино Тони Делков, вработени во локалната администрација со асистенција на јавното предпријатие Комуналец, денеска спроведела заедничка акција за отстранување на сметот и разубавување на градот во кој сите граѓани поминуваат најголем дел од своето време. Со работна рака и со помошна механизација од страна на учесниците во акцијата, комплетно беше исчистен потегот на булеварот Маршал Тито од двете страни, од полициската станица до надвозникот и просторот на влезот и излезот во и од Неготино, делот околу спортско-рекреативниот центар Младост, градскиот кеј, потегот кај бензинската станица и други локации. Градоначалникот Делков истакне дека ваквите акции му се потребни на Неготино и треба да се одржуваат почесто, со единствена цел да го разубавиме Неготино, градот во кој живееме и дејствуваме и да се избориме за почиста животна средина, за сегашните и идните генерации граѓани на општината. Делков додаде дека локалната самоуправа е во секој момент подготвена не само да се вклучи во ваквите и слични акции за расчистување на градот, туку и да даде секако вид подршка за сите заинтересирани, кои сакаат да дадат собствен придонес за создавање услови за здрав живот на сите граѓани, како еден од најважните приоритети во дејствувањето на локалната самоуправа. Од комуналната изградба во Кавадарци, подготвителни работи за асфалтирање на дел од улицата Домовица, исто така поставени павер елементи во дворот на новата детска градинка.
Продолжува интензивната комунална изградба во Кавадарци. Градежната механизација на фирмата Градба Промет ги изведува земените работи од подготовката за асфалтирање на дел од улицата Домовица, информираат од преслужбата на Обштина Кавадарци. Во должина од 100 метри се врши формирање на коловозната лента која се надоврзува на постојниот асфалт. Улицата е со широчина од 5,5 метри, пошто ќе следи поставување на рабници, како и тампонирање. На крајот ќе се изврши асфалтирањето. Обштината за овој проект има наменето 897.500 денари, средства обезбедени од буџетот, програма за комунална изградба. Оперативата пак на фирмата АС Машини од Кавадарци започна со партерно уредување на дворот од новата градинка. Бекатон плочките ќе бидат поставени на поголемиот дел од дворната површина, а на останатиот простор од дворот ќе биде извршено хортикултурно уредување, обградено со ивичници. Во овој објект ќе бидат згрижени околу 100 деца од предучилишна возраст, а општината очекува тоа да го ублажи сегашниот недостиг од места во детската градинка. Општина Кавадарци планира да се изгради нов објект за згрижување на поголем број деца, со што би се решил проблемот на недостиг на места во детската градинка. Градоначалникот и општината сериозно работат на проектот нов современ објект на детската градинка, се вели во известувањето од преслужбата на општина Кавадарци. Председателот на владата на Република Македонија Зоран Заев вчера имаше обраќање на конференцијата на тема важноста за рано инвестирање за јакнување на раниот детски развој во земјите од Западен Балкан, која што е организирана од Светска банка и подржана од владата на Република Македонија. Премиерот Заев рече дека постои свесност кај владата на Република Македонија колку е важен раниот детски развој во формирањето на личноста. Детскиот живот навистина е како парче хартија. Секој на него остава белешка. Каква белешка ќе оставиме во животите на нашите деца, од тоа зависи какви генерации ќе израснеме и какви поколенија ќе оставиме зад нас и за нашата држава. Свесни сме како влада на Република Македонија колку е важен раниот детски развој во формирањето на личноста. Тие деца еден ден треба да бидат успешни лекари, професори, вредни работници и работодавци, чесни суди и политичари и така натаму. Тие деца, кои да се тие, независно дека живеат во Република Македонија, Западен Балкан, Европа, Африка, Америка, каде и да се во светот, сите тие се наши деца. Затоа што ни еден човек на планетата Земја не може сам и затоа што има нешта кои се заеднички. На сите во светот ни е потребен мир и напредок. Тогаш на сите ни се потребни здрави генерации што може да ги понесат одржливите развојни цели за кои што зборуваме скоро во секоја прилика, а важни се и за нашата денешна тема. Првото место каде што почнува да се гради личноста на едно дете е семејството. Првото место каде што почнува да се гради вредноста на едно заедничко општество се детските градинки. Република Македонија е социјална држава и според Уставот сите граѓани имаат еднакви права на се, па и на образование. И оваа влада прави се што може да постави систем на социјална заштита на граѓаните, што ќе им овозможи на граѓаните и на семејствата екзистенцијален мир, кој што понатаму влијае и на квалитетот на живот, а со тоа и на квалитетот на развој на личноста. Нашата цел е за време на мандатот на оваа влада да го зголемиме опфатот на деца во градинките за 50%, со оглед дека е низок. Веруваме дека тоа ќе го направиме со проширување на капацитетите во сиромашните и руралните делови на земјава, каде е воочлив и каде целиме да обезбедиме бесплатни 3 часа дневно образование во согласно со универзалните цели на кои што посочува и Европската Унија. Понатаму вложуваме во инфраструктурата. За проширување на градинките и за изградба на нови објекти во земјава работиме на решенија заедно со Светска банка. И во оваа прилика изразувам благодарност до Светска банка од името на граѓаните и на владата на Република Македонија. За оваа 2018 година планираме исто така уште 18 нови проширувања на градинки. Во 2017 се почнати 13 проширувања на градинки надвор од Скопје.
Нашата цел е изградба и нови капацитети во 2019 година, за што ја обезбедуваме и потребната документација во моментот. Ние знаеме што покажуваат меѓународните пракси, дека предучилишното образование има огромна улога по кој пат ќе тргнат децата понатаму во животот. Исто така и дека квалитетните предучилишни програми водат кон пониска стапка на порано напуштање на образованието, намалени стапки на криминал и невработеност. Влијанието што го има раниот детски развој јасно се гледа кај учениците на возраст од 15 години, кои учествувале во програмата на ОЕЦД за меѓународна проценка ПИСА. Оние ученици кои посетувале една или повеќе години предучилишно образование, имале 30 и повеќе поени во читање од децата кои не посетувале. Или учениците кои биле вклучени во предучилишното образование на 15 години, биле за една училишна година понапред, споредено со нивните соученици. Затоа, во оваа прилика порачува. Определени сме како влада да ја градиме Македонија во општество со еднакви права и можности за сите граѓани. И апелирам до институциите за изедначување на децата од различни социјални средини и нивно вклучување во воспитниот процес, нешто што изминатите години беше запоставено. Уверен сум дека владините политики, со работката со граѓанскиот сектор, со нашите меѓународни партнери и следејќи ги успешните регионални, европски и светски пракси, ќе имаме резултати во квалитетен ран детски развој. За момент да се спуштиме во предучилишните и училишните клупи и ќе ги разбереме детските потреби. Има нешто кои може да чекаат, но децата не можат. Потребна е одговорност кон нив денес. Децата се мудри. На љубовта одговараат со љубов. Да им дадеме љубов и можност според нивни потреби. И тие, да бидеме сигурни, ќе возвратат со љубов и нови можности на општеството во кое што живеат и на светот на кој што припаѓаат. Агенцијата за вработување на Република Македонија објави јавен оглас за доделување грант од 5.000 до 10.000 евра за невработени лица да отпочнат свој бизнис. Се охрабруваат невработени лица со предприемачки дух, со визија да основаат свој бизнис, да аплицираат во програмата Подршка за самовработување предприемништво, стои во огласот што го објави Агенцијата за вработување. Се повикуваат сите заинтересирани невработени лица, невработени млади лица до 29 години, невработени инвалидни лица, кои своето вработување сакаат да го решат со финансиска подршка преку програмата Подршка за самовработување, да се пријават во работ клубови на центрите за вработување на Агенцијата за вработување со цел аплицирање за учество во програмата. Финансиската подршка преку програмата Подршка за самовработување предприемништво опфаќа обезбедување на експертска подршка во форма на обука за предприемништво и водење бизнис, ваучер систем за изработка на бизнис план и подршка при регистрирање на бизнисите во висина од 17.940 денари. Неповратни средства грант во износ од 246.000 до 307.500 денари по корисник или до 615.000 денари, доколку се основа правен субјект од два содружника како друштво со ограничена одговорност од две лица, при што секој од содружниците ќе има еднаков удел во друштвото. Можност за дополнително вработување на едно лице за новоотворените фирми кои ќе добијат дополнителен грант во форма на опрема или материјали во износ од 92.000 денари за лице над 29 години и износ од 153.750 денари за лице до 29 години. Правните субјекти, основани од страна на инвалидни лица, имаат можност за дополнителен грант за вработување до две лица во износ од 92.000 денари, за вработување на лице над 29 години или 153.750 денари за вработување на лице до 29 години, согласно условите наведени во договорот.
Правните субјекти основани од два содружника нема да бидат поддржани со грант за едно дополнително вработување. Советодавна менторска подршка во период од 12 месеци од основањето на бизнисот, вкупно 120 часа менторство само за следните целни групи: млади лица до 29 години, инвалидни лица, припадници на ромската заедница, правни субјекти основани од двајца содружници и жени од ранливи категории. Заинтересираните лица за учество во програмата можат да аплицираат до 30 ноември годинава, односно се до исполнување на предвидениот број на кандидати. Во оваа програма ќе можат да се вклучат и невработените лица кои имаат завршена обука за предприемништво или изработено бизнис план во 2017 година. Лицата кои добиле грант за самовработување во изминатите 5 години немаат право да аплицираат за учество во програмата. Преку програмата нема да се подржи основање на бизниси во следните дејности: земјоделска дејност, растително и животинско производство, лов и услужни дејности поврзани со нив, со исклучок на органско земјоделско производство, бизниси во такси служба, производство и дистрибуција на оружје, односно производство на оружје и муниција, финансиски и осигурителни бизниси и активности кои вклучуваат игри на среќа, односно финансиски дејности и дејности на осигурување. По исклучок, невработените инвалидни лица и невработените лица роми ќе можат да регистрираат правен субјект во земјоделска дејност и такси служба. Правата и обврските промеѓу Агенцијата за вработување UNDP и учесниците во програмата ќе бидат уредени со склучување на меѓусебен договор. Пријавата за учество треба да се поднесе во работниот клуб во центрите за вработување секој работен ден, се вели во известувањето од Агенцијата за вработување на Република Македонија. Утре се празнува Ѓурѓов ден. Празникот на светиот великомачени Георги, познат како Ѓурѓов ден, се празнува на 6 мај, според новиот, или на 23 април, според стариот календар. Тој се смета за најголем пролетен празник што го празнува не само христијанското, туку и целото население во Македонија, што од друга страна значи дека во неговата основа е празнувањето на природата, на разубувувањето на вегетацијата и на животот воопшто. Свети Георги е погубен на 23 април според некои извори, 303 година, и секоја година на овој датум Светата Црква го празнува споменот на својот великомаченик. Освен овој празник во Македонија се празнува и 16 ноември, денот кога е обновен храмот на Свети Георги, и овој празник е познат како Ѓурѓи. Бидејќи Ѓурѓов ден е голем празник, тој во некои се слави и како национален празник и како празник патрон на некои држави и градови. Кај македонците со Ѓурѓов ден започнува летната половина од годината што трае до Митровден. Затоа во една македонска народна поговорка се вели: «Дојде ли Ѓурѓов ден, чекај си Митровден». До крајот на 2020 година ќе биде отворен четврти граничен премен меѓу Македонија и Бугарија. До крајот на 2020 година се очекува да биде готов патот кон граничниот премин Клепало помеѓу Бугарија и Република Македонија. Најаве синоќа за време на парламентарната контрола бугарскиот министер за регионален развој и јавни набавки Николај Нанков. Од македонска страна, делницата е подготвена, но има потреба од поправка, зашто се веќе превземени ангажмани, изјави министерот и изрази надеж дека до крајот на 2020 година или почетокот на 2021 година да биде отворен нов, четврти граничен премин со Македонија. Транспортната врска до контролниот пункт е околу 30 километри, а патот не е поправен повеќе од 30 години. Побарана е изработка на технолошки проект за поправка на првите 16 километри од патот и според првичната оценка, поправката ќе чини околу 5 милиони евра. Поправката на делницата ќе започне оваа година и се очекува да заврши во текот на годината. За останатиот дел од трасата се предвидува делумна реконструкција и нова градба, бидејќи има делница без пат со асфалтна подлога. Изјави бугарскиот министер и прецизираше дека е потребен нов технички проект кој ќе биде ставен во буџетот за 2019 година. По пети пат промоција на фестивалот Ластарчиња. Пета година поред одржуваме промоција на фестивалот Ластарчиња 2017.
Оваа година наши гости се гостите од хорот, односно фестивал Соколичи од Сокобања Србија. Како наши гости исто така пристојуваат и гостите од Неготино, од клуб за модерен балет Зумба, Trend Life Vision, со кореограф Даниела Ѓорѓиева Донческа. Исто така имаме балетско студио Stars, кореограф Росина Василев. Со листи имаме околу 23 учесници и група хор Ластарчиња околу 70 учесници. Нашата програма, како што реков, ќе ја збогати и хорот Соколичи од Сокобања. Со нив се побратимивме пред 2 години и ги поканивме оваа година да бидат наши гости. Пред две години солистите од фестивалот Ластарчиња гостуваа кај нас во Сокобања и тогаш започна приказната за нашето пријателство или збратимување, кое се надевам ке продолжи во иднина. Ние оваа година решивме да дојдеме во Кавадарци и на тој начин да возвратиме гостопримство на посетата која ја добивме од вас. Во Неготино започна градско првенство во шах. Во организација на Општина Неготино е градскиот шаховски клуб Неготино. Од вчера се одржува седмото поред отворено првенство во шах и ќе трае до утре. На првенството се пријавени преку 20 шахисти кои според правилата на ФИДЕ по швајцарски систем ќе одиграат вкупно 7 кола. Предвидено е да се игра темпо од 25 минути без дополнителни секунди по потек. Градското првенство за отворено го прогласија градоначалникот на Општина Неготино Тони Делков и председателот на шаховскиот клуб Неготино Трајко Недев, кои на сите учесници им посака успешен настап, истакнувајќи дека заеднички ќе работат на создавање услови за развој на шахот во Општина Неготино и привлекување на што е можно поголем број шахисти и пројавување интерес од нивна страна за оваа древна игра. Победник на овогодинешното отворено првенство на Неготино ќе биде шахистот кој од одиграните 7 кола ќе освои најмногу поени. При делбата на местото, односно во случај на шахисти со ист број освоени поени, се применува критериум Бухолц. Првата награда е во вредност од 5000 денари. Покрај останатите предвидени се и награди за најдобро пласираниот млад учесник под 18 години и најдобро пласираниот ветеран над 60 години, кои учествуваат на турнирот. Дипломите и наградите на најдобрите шахисти од Општина Неготино на ова првенство ќе им ги додели покровителот на овој настан, градоначалникот на Општина Неготино господинот Тони Делков. Времето утре променливо облачно, околу пладне и попладне, нестабилно со пороен дожд и грмежи. Локално процесите се очекува да бидат поинтензивни во форма на невреме со можна појава на град. УВ индексот 6, температурата до 28 степен. Тоа беа содржините во саботното издание на вестите. Имајте пријатен викенд со програмата на вашата КТВ. До гледање.